Тоа беа изјавите од градоначалникот Борче Јочевски, од членовите на семејствата кои што живеат, односно ја доживеа таа трагедија на опожарените куќи од удар од гром. А на линија ја имаме Марина Илиевска. Таа е член од едно од семејствата кои што ја преживеа ова ужасна трагедија. Марина, дали се слушаме? Се слушаме, да. Марина, најпрво да те запрашам како сте со здравјето. Добро е што во таа голема несреќа немаше повредени. Дали сте во ред со здравјето и дали сте сместени по она што ви се случи вчера? Со здравјето можам да кажам дека сега за сега се држиме добро, иако сите сме под голем шок и голем стрес, нормално со терапија, со апчиња, зашто ова лесно не се пребродува. Сместени сме кај наши фамилии, наши блиски роднини кои сите добија на некој начин, мислам добија ни понудија можност за да ни помогнат. Помош пристигна и од страна на градоначалникот. Имавме можност да бидеме сместени во интернатот и во домот за стари лица. Меѓутоа, само едно лице од членовите на семејствата, кое што не беше подвижно, е сместено во домот на стари лица, зашто и да биде сместено во кај некој од нашите фамилии, грижата за него ќе биде минимална, со оглед што сите роднини, сите пријатели, сите познаници се на терен кај нашите куќи за да ни помогнат. Рече дека сите ваши познаници, пријатели се на терен за да помогнат, воедно и градоначалникот напомена вчера дека и јавните комунални предпријатија се вклучија. Точно така, јавните комунални предпријатија се вклучија во помошта. Вчера имаше набавено неколку контингери кои го исфрла сето ѓубре, кое што беше создадено од пожарот. Имаме буквално преголем куп на улицата каде што живееме. Утро во пристиг и голем камион со багер за цел смет да биде исфрлен. Градоначалникот секогаш е тука, за што и било да е, исто така и јавните предпријатија. Со комуналец сме во контакт уште од раните утренски часови, што значи доколку еден камион, а сигурно нема да биде доволен за да се собери сето, тие ќе ни испратат и повеќе. Дали ја имате сега сликата од она што, бидејќи предпоставувам дека и стручни лица ја посетиле куќата, односно семејните куќи во кои што вие живеете, а сите четири се практично на една локација и слепени едно до друго, во каква состојба е објектот или објектите и што треба да се преземе? Искрено да ви кажам, буквално зборувам и се ежам. Ситуацијата е вознемирувачка целосно. Немаме воопшто покрив на глава, зидовите се целосно до темел струшени, да не речам на некој начин. Сето е влага, сето е чад. Необходна е целосна реконструкција на сите објекти. Сметам, значи треба да се дојде определено лице, дали од страна на архитект или па градежни работници, за да се утврди на каков начин би се санирала штетата, што моје лично мислење е дека само со клавање на плоча на првиот спрат, дека тоа нема да се реши, пошто не само што се скрос срушени горните зидови од вториот спрат и долните зидови немаат повеќе никаква потреба за да држат било каква конструкција. Но секако тоа може да го утврдат само стручни лица, тоа е само моје лично мислење. Сигурно. Во секој случај станува збор за стари градби, односно дограбби кои што биле направени изминативе години, а вие точно, како семејства на некој начин сте воделе грижа и сметка за тоа да биде во функција, но она што треба првично да се направи е да се расчисти теренот. Мене лично она што во текот на вчерашниот ден искрено ме израдува во целата таа несреќа е што прилепчани веднаш се активираа за да помогнат. Веднаш се активираа и се јавуваат, а кај нас во медиумот се јавуваат и прашуваат на каков начин. Ајде, Марина, да ни кажеш ти кои се начините на помош, оние хумани граѓани и солидарни кои што сакаат да помогнат, кого да го побараат од семејствата, што вам сега ви треба итно и на каков начин можат да донираат парични средства или пак друго нешто што може да ви се најде во овие тешки денови.
Така. Со оглед дека сите семејства сме роднини, да речем, сите сме тука први братучеди кои што цел живот се живееле заедно, ние решивме да отвориме една заедничка сметка која што се однесува, мисламе, на моје име, на Марина Илиевска. Сметката ви имаме и дадено во вашето радио. На тој начин можат да донираат средства на денарската сметка, на девизната сметка. Исто така има отворено и на определена страна во странство за донација од граѓани од Германија, Австралија, Америка, од било кај да е. Се бубаат безброј, искрено да ви кажам, просто сум изненадена и преблагодарна на луѓето. Добивам преку, не знам, 5000 пораки, што на се извинувам на тие што не можам да му одговорам. Што се несува до храна, облека, примаме донации од сите страни. Дали ќе биде донацијата на лице место, или ќе не сконтактираат преку нашите телефонски броеви, преку нашите Facebook профили, значи од каде и да дојде донацијата, верувај дека ни е добре дојдена. Не контактира и од фирми за мебел, од фирми за кнауф, од фирми за градежни работи. Но првенствено што треба да се направи, да се види каква реконструкција ќе се прави на целокупниот објект, за потоа да се набави сета покуќнина, зашто сметам дека за тоа сега релативно рано да се зборува. За кратко, ќе имаме отворено исто така и телефонски броеви, меѓутоа за отворање на телефонски броеви од мобилните мрежи треба да доставиме соодветни документи од надлежните институции. Во теков на денов или во понеделник најкасно ќе ги обезбедиме тие потребни документи и ќе отвориме телефонски броеви кои исто така ќе ги доставиме во вашето радио, за да можат граѓаните и на таков начин да извршат потребни донација. Иако голем број на граѓани не го чекаат тоа, ни даваат нарака пари, па ние ги внесуваме на сметка парите, пошто реално ние сите собираме заедно за да постигнеме заедно. Ако се делиме, тоа ништо нема да испадне. Сметам дека колку сме поздружени, толку ќе имаме подобар резултат. Така е, Марина, се сложувам со сема. Да напоменеме дека и в сабота вечер ќе има одредена хуманитарна забава. Да, не сконтактира, значи, од кафе бар Оникс, ке има хуманитарна забава, па ги замалувам сите кои што можат да присуствуваат и на било кој начин да можат да донираат. Целокупниот профит од тој кафич ке ни биде дониран нас како семејство. Верувајте, на некое малку, значи, вашето малку за сите што не слушаат, за нас значи многу, многу повеќе. Марина, ти благодарам за разговорот. Знам дека времето за тебе е бесценето. Грижи се за своето семејство, а ние ќе бидеме сите прилепчани заедно со вас за да ви помогнеме што побрзо вашите семејни куќи да се вратат во нормала за да можете да живеете нормален живот. Ние ќе бидеме во тек со сите активности кои што се преземаат од страна на хуманите луѓе за солидаризација, воедно исто така и од институциите. Во секој случај се слушаме наредната недела да знаеме до каде оди работата со реизградба на вашите објекти, затоа што, барем од она ја што го видов, потребна е комплетно реновирање, може би и од темел изградба на тие четири семејни куќи. Благодарам уште еднаш, Марина. Ви благодарам уште еднаш и ваш за поканата како радио, за неизмерната поддршка која што ние давате. Благодарност до градоначалникот, до Општина Прилеп, до државните органи, до сите што ни донираат, сите приватни фирми, како и граѓаните. Од се срце, во името на сите мои роднини, на сите семејства што на некој начин сме во неволја, се надевам дека ова ќе го пребродиме. Ќе помине и ќе се заборави како нешто што се случило и требало. Вие вчера сами рековте дека тоа е некаков испит во животот што треба да се појави. Материјалното се надоместува. Битно е сите што сме здрави и живи. Фала му на Бог што немаше жртви, зашто ако беше тоа, штетата ќе беше уште поголема ако изгубевме човечки живот. Така е. Марина, поздрав, да имате пријатен ден и да останете во добро здравје. Слушатели, се слушаме и ќе бидеме во контакт. Се најдобро, ви убав ден. Посакувам на сите пријатен ден. Пријатен ден, ние продолжуваме со програмата, тоа беше Марина Илиевска.
тај член од семејствата кој што вчера доживеа несреќа во пожарот предизвикан од гром на улица Кузман Шапкарев во Прилеп. Разговаравме околу можноста како да се донира и да се помогне на овие 4 семејства чии што семејни домови изгореа во пожарот минатата ноќ. Ние продолжуваме со програмата, одиме со малку музика. Во текот на програмата ќе ги објавуваме и тие можности на каков начин може да се донира за четирите семејства. Наш следен гостин и веќе тука е во нашето студио е Тони Кировски, познат шахист, а како представник овој пат од шаховскиот клуб Пелагон Прилеп, кој што влезе во првата шаховска лига на Македонија. Но продолжуваме со музика.